Ве поздравувам и јас, драги присутни, и посакувам Божи благослов. Летото помина, жетвата заврши, а ние не се спасивме. Се надам дека ово последното не е случај со нас. Започна нова школска година, а ние оваа сабота ќе започнеме и цел месец, значи до Света вечера, ќе се занимаваме со една тема. Тема која што ја имав најавено пред неколку недели, ако се сеќавате, во беседата под наслов „Црквата и законот“, најавив дека ќе се позанимаваме малку подетално и малку поопширно со идентитетот на црквата, односно што представува црквата, бидејќи оваа тема е од суштинско значење, затоа што оваа тема не е разбрана како што треба, затоа и постојат многу верски заедници, затоа и постојат разни делби, разни предрасуди, што е пак извор на многу фрустрации, грижи и непотребни неволји, низ кои што поминува секој оној кој што се крстил во името на Исуса Христа. Кажавме дека е погрешна теоријата на протестантскиот свет дека Божиот закон бил укинат на крстот. Меѓутоа, кажавме исто така дека е погрешно и традиционалното адвентистичко гледиште, дека само дел од законот бил укинат. Воопшто зборувавме дека е погрешна теологијата која што ја проповеда протестантскиот свет, било конзервативниот, било либералниот, затоа што Евангелието кое што тие го проповедаат е фалично. Не е ниту Христовото, ниту Павловото комплетно Евангелие, кое што протестантскиот свет првпат го слушнал во Минеаполис и во годините после тоа. Се разбира, овие зборови не се пофални ниту за адвентистите на седмиот ден, бидејќи токму тие во големо мнозинство, без оглед дали се конзервативни или либерални, не го ни познаваат, а уште помалку го прифаќаат објективното Евангелие на оправдание со вера. Една од последиците на отфрлањето на вистинското Евангелие е и погрешен концепт, погрешно сваќање за црквата. Што е тоа црква? И јас би сакал на самиот почеток да се позанимаваме со едно друго прашање. Односно, ќе почнеме одговарајќи на прашањето што е тоа црква или што е црквата, Божјата црква, Христовата црква. Ќе почнеме да го одговараме ова прашање со прашањето што таа не е. Има многу библиски стихови со кои што ќе се занимаваме. Меѓутоа, јас за почеток ќе прочитам еден стих што се наоѓа запишан во една старозаветна библиска книга, која што во библискиот канон, во Светото Писмо е прифатена уште од најрани времиња, од само една единствена причина. Затоа што таа книга ја символизира црквата. Инаку не би била прифатена, затоа што нема смисол една љубовна преписка помеѓу двајца млади да биде дел од библиска книга, од Светото Писмо, ако нема нешто подлабоко, некоја подлабока содржина на таа нивна преписка. Нешто што е од интерес за сите генерации, за сите верници, за сите времиња. Значи, која е таа љубовна поезија, која што сама по себе не би била дел од Светото Писмо, не затоа што е погрешна или има нешто лошо во неа, туку затоа што ако не содржи нешто повеќе, освен лични, интимни работи, што бара во Светото Писмо? Светото Писмо е за Божјиот народ од сите времиња, за да црпи духовни лекции, духовни поуки за својот живот. Која е таа книга? Песна над песните. Токму така, не беше тешко да се погоди. Значи, ќе отвориме во Песната над песните. Веднаш после Соломоновите изреки и после неговата книга, книгата на проповедникот, следува Песна над песните, каде што во шестата глава 10-тиот стих, кој што представува еден напев од страна на хорот, гласи вака: Која е таа што блеска како зора, убава како месечина, светла како сонце и страшна како војска со знамиња? Многу интересно прашање. Таа е заменка од женски род. Значи, се работи за жена. Која е таа што блеска како зора, убава како месечина? Убава е месечината. Светла како сонце и страшна како војска со знамиња. Која е таа? Значи, вие рековте дека е тоа црквата. И се разбира, тука се согласува целиот христијански свет. Затоа што не би била оваа цела книга, Песна над песните, не би била во Библијата, ако ја нема таа подлабока духовна димензија, дека жената е црквата. Како што и на многу други места во Библијата, односот помеѓу мажот и жената е земен како слика за односот помеѓу Христа и неговата црква. Се сеќавате на текстот од посланието на апостол Павле до Ефесјаните, на пример. Да отвориме и таму. И да се подсетиме уште еднаш на тие зборови. Послание на апостол Павле до Ефесјаните, поточно до сите цркви во римската провинција Азија или денешна Западна Турција, бидејќи некои историски податоци сугерираат дека, и меѓу другото најстарите библиски ракописи, дека ова послание наводно, значи тоа не го тврдам како сигурен факт, но се тврди наводно дека зборот Ефес не се содржал во насловникот во првиот стих од првата глава, така да посланието наводно било упатено на поширок круг приматели, значи христијани од таа провинција, од таа област, а не само до верниците што живееле внатре во градот Ефес. Но како и да е, бидејќи Ефес бил седиштето или катедралната црква, или соборната црква за таа област, не е погрешно и да било така, значи, не е погрешно да го нарекуваме и понатаму ова послание Ефесјаните, до Ефесјаните. Значи, во Ефесјаните петтата глава, апостол Павле зборува за мажите и жените, општо, и меѓу другото што вели? Кај почнеме да читаме од 25-тиот стих, Ефесјаните петта глава, од 25-тиот стих. Вие, мажите, сакајте ги жените свои, како што Христос ја засака црквата и се предаде себе си за неа, за да ја освети, очистувајќи ја со водна бања преку Словото. Та да ја представи пред себе како славна црква, која нема осквернување или порок, или нешто слично, туку да биде света и непорочна. И така, мажите се должни да ги сакаат жените свои како што ги сакаат своите тела, зашто кој ја сака жената своја, тој се сака и самиот себе си. Според ова, ако некој не ја сака жената своја, тој се мрази самиот себе си. Зашто никој никогаш не го намрзил телото свое, туку го храни и го стоплува, како и Господ црквата. Бидејќи ние сме делови на што? На неговото тело. Само во овие Павлови зборови можете да ја согледате дефиницијата за црквата. Што е црквата? Размислете во себе. Следува цитатот од Битие. Поради тоа човекот ќе го остави својот татко и својата мајка и ќе се придружи кон жената својата, обајцата ќе бидат едно тело. И сега 32-иот стих. Оваа тајна е голема. Која тајна? На која тајна мисли апостол Павле во 32-иот стих, кога вели „Оваа тајна е голема"? Претходно го цитираше Битие, кај што се воспоставува бракот. Значи се мисли на бракот. За бракот вели апостол Павле, оваа тајна е голема, а продолжува понатаму, вели: „Но јас ви зборувам за Христос и за црквата." Значи, јас ја употребувам сликата на бракот и венчавката на Адам и Ева како слика за нешто друго. Јас ви зборувам за Христос и за црквата. Рековме, пред да одговориме на прашањето што црквата е, и тоа е тој збор од една буква, е, е толку битен, бидејќи ја содржи суштината, идентитетот, што нешто или што некој е. Значи, што е во суштина. Не како изгледа, или што има, што нема, туку што е. Ќе одговориме што таа не е. Ќе се послужиме со еден цитат од Елена Вајт, токму затоа што повеќето адвентисти, како што уште еднаш изјавувам, имаат погрешно сваќање за тоа што представува црквата. И тоа се покажува во нивниот секојдневен живот, во нивната пракса. А тоа па доаѓа оттаму што не го познаваат објективното Евангелие. Или затоа што некои од нив и свесно го отфрлаат. Елена Вајт има напишано едни познати зборови, кои што и брат Дејан Андов ги цитираше од ова место минатата година. Всушност, на темата што представува црквата, тој цитираше повеќе цитати од нејзините списи, но јас ќе го презентирам само овој бидејќи е така некако најконцизен и опфаќа повеќе работи одеднаш за тоа што црквата не е. Таа вели: Господ има црква. Бог има црква. Но тоа не е што? Големата катедрала. Значи, црквата не е големата катедрала. Црквата не е синоним за некоја зграда, колку и да е убава или славна. Зградата не е црква. Меѓутоа, што таа исто така не е? Таа ниту пак е националниот естаблишмент, односно државната власт, или во низините зборови се мисли конкретно на некоја верска заедница која што е прогласена за државна религија. Затоа ние можеме тоа динамично да го преведеме, тоа не е ниту државната религија. Ниту пак се тоа разните деноминации. Што црквата не е? Црквата не е ниту голема катедрала, се разбира, ако не е голема катедрала, ниту било која помалку славна зграда, не е ниту државна религија. Повеќето верници, повеќето адвентисти, ќе се сложат дека црквата не е голема катедрала, ќе се сложат дека црквата не е државна религија. Се сеќавате, некои од нив и вам ви велеа: „Па црквата не е зградата.“ Тоа е точно. Но црквата не е ниту разните деноминации. А тука паѓаат адвентистите, како што паѓаат многу други христијани, затоа што за нив црквата е деноминацијата. Она што се нарекува, на пример, црква на адвентистите на седмиот ден, или евангелска црква, или баптистичка црква. Се се тоа имиња на деноминации. Дали го разбирате овој збор деноминација? Ние се занимаваме со тоа што е црквата по својата суштина, по својот идентитет. Па на тој начин одговараме и на прашањето како да ја препознаеме црквата. Е сега, кога се вели дека црквата не е големата катедрала, сака да се каже дека идентитетот на црквата не е во зградата. Црквата може да се собира во зграда, дури и во голема катедрала, но тоа не е идентитетот на црквата. Идентитетот на црквата не се овие ѕидови. Христовата црква може да биде државна религија, но најчесто била прогонувана од државата. Со други зборови, ако државата те признава за црква, само по себе тоа не те прави црква. Ако државата дури те прогласува за државна религија, тоа само по себе не те прави црква. Значи, признанието од државата не е критериум за препознавање на црквата. Исто така, а тоа е она што нам најмногу не интересира, тоа што не те прави црква, тоа што не е идентитетот на црквата, е и деноминацијата. Со други зборови, целокупната организација, почнувајќи од Генералната конференција, па до одборот и статутарното членство на секоја местна црква, значи самата административна структура, тоа не е црквата. Тоа не е идентитетот на црквата. Човечката административна структура во црквата, тоа не е црквата. Деноминацијата не е црквата. Јас имам желба ова 100 пати да го повторам. Меѓутоа, нема да го повторам. Верувам дека бев доволно јасен до сега. Што е тоа деноминација? Дали знаете како прво што е тоа по својот етимолошки израз, значи по своето етимолошко значење овој збор деноминација? Латински збор. На латински деноминатор значи именител. Како, на пример, именител во дропката. Со други зборови, деноминацијата представува организираната структура која што самата себе си си става официјално име, значи се деноминира, за да како таква се регистрира пред властите. Ако е тоа така, сега да поставиме прашање. Дали црквата постои откако властите ќе ја признаат или откако постојат услови за нејзино признавање од властите, па да може таа така службено или официјално да се деноминира? Црквата, знаеме од Светото Писмо и од историјата, постоела цели три века пред да биде призната од државата, и тоа во време кога била прогонета од државата. Значи, во време кога немала ниту потреба, ниту и било тоа наложено како должност, да се регистрира или да се деноминира пред властите. Затоа, Христовата црква и не била деноминирана. Не само пред или до времето на цар Константин, туку и многу после него. Христовите следбеници воопшто себе си не се етикетирале било како. Дури и чесниот назив христијани не бил назив кој што тие сами на себе си го ставиле, со кој што тие самите себе си се нарекле. Туку како настанал тој назив? Дела на апостолите, 11 глава, 26 стих, ни го дава познатиот одговор на ова прашање. Дела 11:26. Значи, кога Варнава отишол да го бара Савле во Тарс, и кога го најде, го доведе во Антиохија. И цела година тие се собираа во црквата и поучуваа големо мноштво луѓе. Во Антиохија за прв пат ги нарекоа учениците христијани. Кој ги нарекол учениците христијани во Антиохија? За прв пат ги нарекоа. Значи дека надворешниот свет ги нарекол нив христијани. Зошто ги нарекол христијани? Што е она што било ударна содржина на нивното проповедање? Христос. Замислете. Она што заземало централно место во проповета и науката на апостолската црква е тоа зашто секоја сабота наутро и ден денес слушаме од материјалот за подобра саботна школа, дека тоа треба да биде централно место на нашите проповеди. А штом Генерална конференција вели дека тоа треба да биде, значи дека не е. Значи дека не е. Ако вие речете, „Јас треба да направам нешто“, или „Јас треба ова или она“, значи дека тоа сѐ уште не е случај. Има проблем, штом некој има потреба да предупредува дека нешто треба. Во Антиохија прв пат ги нарекува учениците христијани. Значи, луѓето кои што живееле за Христа, му припаѓале на Христа, кои што зборувале и проповедале за Христа. Христос бил сѐ во нивниот живот, а сето друго биле трици, како што вели апостол Павле во споредба со него. Сето друго го сметам за трици. Тоа била верата, тоа бил животот на апостолската црква. Денеска, до ден денеска, се соочуваме со проблемот наречен деноминационализам. Испаѓа малку подолг збор на македонски. Тој проблем го имале дури и Христовите апостоли, нивниот пример го споменавме во таа прилика кога зборувавме за црквата и законот, но ќе го прочитаме сега уште еднаш и ќе отвориме за таа цел во Евангелието според Лука. Да отвориме во Евангелието според Лука, 9-та глава. Ова е единственото Евангелие кое што е напишано од автор кој што, од писател кој што не е евреин и кој што своето Евангелие го пишувал за неевреи. Значи, за читатели од паганскиот свет. Евангелие по Лука, 9-та глава, и само тука се наоѓа овој пример. Ќе почнеме да читаме од 49-тиот стих. Значи, Евангелие според Лука, 9-та глава, 49-ти стих. Верувам дека досега отворивте таму. Би сакал да го прочитам контекстот на овој настан. Претходно Исус зборува за тоа како кој ме прима мене, го прима и оној што ме пратил. Зашто кој е најмал помеѓу вас, тој ќе биде најголем. А сето тоа го кажува затоа што ним им дојде мисла кој од нив е најголем. Претходно во 46-тиот стих: Па Исус, знаејќи ја мислата на нивните срца, зеде едно дете и го постави пред себе, па им рече: „Кој го прима ова дете во мое име, мене ме прима.“ Значи, ако јас испратам едно дете во мое име, тогаш тоа дете е исто како да сум јас, дојден лично. На овој начин сакал да ја понизи гордоста на своите ученици. А се разбира, адвентистите патат од гордост, па овој пример е многу корисен и за нив денес. Проговори Јован и рече: „Учителе, видовме еден човек кој во Твое име истерува демони.“ И замислете. Кој од вас имал вакво искуство? Дали некој од вас истерувал демони? Знаете што е демон? Суштество старо илјадници години. Суштество посилно од сите армии човечки на овој свет. Помудро, со поголеми знаења, научни и секакви, бидејќи таквите суштества пред многу векови правеа вируси, чачка во ДНК, во РНК и произведуваа еден вид производи со кои што современото човештво и цивилизација од скоро, релативно скоро време е запознаено со таа област. И сега вие да истерате ваков некој демон. Како е тоа можно? Како е можно слабо, ништожно, ограничено, смртно човечко суштество да истерува демони? Како е тоа можно единствено? Единствено со Христовото име. Единствено со Христовото име. Учителе, видовме еден човек кој во Твое име истерува демони. И што направивме? Му ракоплескавме. Го пофаливме. Го објавивме на весник или во црковниот гласник. Или го читавме на вести. Не. Туку му забранивме. Зошто? Затоа што тој не оди со нас. Овде гледате дека деноминациската свест во својата суштина е исто што и партиската, односно секташката свест. Уште еднаш ќе повторам, во најмалку две католички книги, речник и енциклопедија, имам најдено, помеѓу другото, дека дефиниција за зборот секта се однесува и на политичките партии. Всушност, тие се најдобри представници за овој збор, затоа што, например, многу верски заедници имаат каква-таква доктрина. Има политички партии кои што имаат идеологија, меѓутоа денеска имате политички партии кои што немаат никаква идеологија. Едноставно, тие си се цепат од лична гордост. Се скарал овој со овој и си формирал нова партија. Така настануваат и многу верски заедници, меѓутоа, барем верските заедници имаат некаква идеологија, имаат некаква доктрина. Значи и самите деноминации. Но, тоа па ни помага да разбереме зошто деноминацијата не е црква, во суштина. Ако самата организација е црква, тогаш вие можете да земете било која политичка партија со верска идеологија, например демохристијаните, и дали се тие црква? Си имаат и тие одбори, централни, локални, месни, конференции, конгреси, и имаат и верска идеологија. Дали ќе ги наречете црква? Па тогаш, по што е деноминацијата црква, ако тие не се црква? Во што се состои разликата? Значи, самата административна структура, самата деноминациска структура не е идентитетот на црквата. Кога пак луѓето мислат дека таа е црквата, тогаш тие се однесуваат вака, како што се однесувал Јован. Само што Јован се однесувал така известно време пред Христовата смрт. А некој да се однесува вака 20 векови после Христовото воскресение, тогаш тоа е секта пар екселанс. Му забранивме затоа што не оди со нас. Тој не е наш. Ние и тие. Тоа се зборчињата по кои што може да препознаете секти и секташки менталитет. Каков е Христовиот одговор на ваквиот менталитет? Каков е Христовиот одговор на адвентистите на седмиот ден, кои што мислат дека нивната деноминација е црквата Христова? Исус му рече: „Не забранувајте му, зашто кој не е против вас, тој е со вас.“ А што велат деноминациите? А, не, тој треба да биде со нас. Да биде кај нас, со нас, за да биде наш. Исус вели: „Не забранувајте му, зашто ако не е против вас, ако тој не се крева и не војува против вас, тогаш тој е со вас.“ Колкава широчина содржат овие Христови зборови? А што кажува Елена Вајт? Господ има црква, тоа не е големата катедрала, ниту пак е тоа државната религија, како што го преведовме, ниту пак се тоа разните деноминации, туку тоа е народот кој што го љуби Бога и ги држи неговите заповеди. Дали сте вие спремни да го прифатите за ваш брат и сестра секој оној кој што го љуби Бога и ги држи неговите заповеди? Ама не оди со вас. Тоа е предизвик, нели? Може би ова ќе биде многу тврда беседа за мнозина. Меѓутоа, знаете што? Воопшто не ми е грижа. Затоа што ова е суштински проблем со кој што се соочуваме во 21. век. Рековме дека црквата постоела многу пред времето кога била призната од државата. Кога била призната од властите. Црквата ќе постои и во времето кога државата повторно нема да ја признава, туку ќе ја прогонува. Во скоро време, во времето на власта на Антихристот и новиот светски поредок. Црквата постоела пред да постои деноминацијата наречена Адвентисти на седмиот ден, за која што во официјалните гласила на таа деноминација стои дека потекнува од 1863 година. Може да се провери на интернет. Дали Христовата црква постои од 1863 година? Очигледно не. Зошто тогаш постојат верници кои што велат, ако не си со Генералната конференција, ти не си со телото? Со кое тело? Христовото тело е многу постаро од 1863 година. Кога Елена Вајт вели, тоа е народот кој што го љуби Бога и ги држи неговите заповеди, точно е дека таа со тоа го наведува потребниот услов. Но тоа само по себе не е доволен услов. Да бидам појасен сега. Со други зборови, точно е дека Христовата црква не е само духовен поим, значи, сите луѓе, било каде, кои што го љубат Бога и ги држат неговите заповеди, можеме да ги сметаме црква. Точно е дека постои тело, постои нешто опипливо што треба да ги соедини сите нив, за да бидат црква, да ги соедини во црква. Меѓутоа, тоа тело, или тој опиплив фактор, материјален фактор, кој што ги соединува верниците во едно, не е деноминацијата. Луѓето се свесни дека за Христовата црква е потребно, освен дух, да постои тело, да постои материја. Меѓутоа, тие погрешно го бараат тоа тело во својата црковна организација, бидејќи тоа не е тоа. Што ни кажува самиот Исус? Во Јован 10 глава, само ќе го споменеме тој текст. Имам и други овци кои што не се од ова стадо. Значи, Исус прави разлика помеѓу своето стадо и другите стада. Ако го љубите Бога и ги држите Неговите заповеди, значи дека сте Христова овца. Но тоа само по себе не е доволно или не значи дека сте во Неговото стадо. Значи сега, јас ја побивам и спротивната, другата крајност, која што ја држат разни конгрешански и општо многу либерални протестантски деноминации, според кои било кој, сите, било каде, во еден екуменистички фазон, можеме да се сметаме заедно за црква, без да не обединува некоја централна или поцврста организација. Вистината е дека црквата не е ниту во самата деноминациска структура, самата организација, но црквата не е ни некој абстрактен поим на разни верници, мажи и жени, кои што се верни и искрени пред Бога, без да ги соединува нешто конкретно. Тогаш, што е тоа конкретно што треба да ги соединува за да бидат црква? А тоа не е деноминацијата. А тоа не е признанието од државата. А тоа не е ни самиот објект, зграда, во кој што се собираат, бидејќи црквата може би е црква, иако не се собира во славни и големи згради. Може би е црква, иако се собира во пештери, ако биде прогонета, ако се наоѓа во пустина. И пак да биде црква, не во оној абстрактен смисол, верни мажи и жени раштркани, но поединечно си го љубат Бога и ги држат неговите заповеди, туку црква да има нешто што заедно ги соединува. А тоа нешто е идентитетот на црквата. Ама што е тоа? Не, затоа што љубовта не е материјален поим, не е абстрактен поим. Вие може да ги љубите и вашите непријатели. Вие може да ги љубите Христовите овци надвор од неговото стадо и тие може да ве љубат вас, ако сте вие во неговото стадо, но сепак со тоа не се премостува разликата меѓу стадата. Таа е јасна граница. Првиот дел од оваа проповед заврши. Ќе продолжиме, ако даде Господ живот и здравје, следната сабота. А имаме време, ќе се занимаваме со ова до крајот на месецот. И ќе кулминираме со самата Света вечера, бидејќи таа е нераскинливо поврзана со идентитетот на црквата. Нека му е фала и слава на Господа вечно. Амин.